Мотив од виничките теракоти е носечки мотив на новата банкнота од 200 денари. Идејното решение, прифатено од Народна банка, се однесува на теракотата која претставува илустрација на 41-виот Давидов псалм. Во визуелниот дел имаме релјефна претстава на елен, кој што пред него стои кантарос, тоа е сад од кој што извира вода, и во позадината имаме вегетација, која исто така има своја символика, и извор на вода под нозете на еленот. Околу релјефната претстава во правоаголна рамка тече текстот со латинско писмо, како што еленот жеднее за водни извори, и во псалмот продолжува: „Така и мојата душа тежнее кон Тебе, Боже.“ Што оваа символика значи? Суштина го прикажува прифаќањето на христијанската вера, односно крштевањето на новите верници, катехумените кои што чекаат да бидат покрстени, преку светата вода ги измиваат своите гревови и ја прифаќаат христијанската вера, пиејќи од Божјиот извор, прикажан символично преку садот кантарос, кој претставува и извор на животот, односно го претставува самиот Бог. Илустрацијата на 41-виот псалм е една од најраните и најчесто прикажувани теми на ранохристијанската уметност и речиси без исклучок се појавува во сликаните декорации на катакомбите, мозаиците на мавзолеите и ранохристијанските базилики во светот. Според одлуката на Народна банка, од другата страна од банкнотата од 200 денари ќе биде мотив од челната фасада на шарената Аладжа џамија во Тетово.